СВР Штип е за 37% поефикасен од лани, ја пофали министерот Оливер Спасовски штипската полиција при денешната посета на СВР Струмица и Регионалниот центар Исток. На територија на СВР Штип за 11 месеци од оваа година, компаративно со истиот период од 2021 година, забележано е намалување на вкупниот криминалитет за 10%, а зголемување на ефикасноста во откривачката дејност за 37% во однос на истиот период од минатата година. Во делот на тешките кражби, кои се меѓу приоритетите на СВР Штип, во последните три месеци од 22-ра година, септември, октомври и ноември, се бележи евидентно намалување на пријавени тешки кражби за 31,5% во споредба со истиот период од лани. Во областа на сообраќајот за 11-те месеци за 2022 година, на територија на СВР Штип за 11% се намалени сообраќајните незгоди со тешки последици. Во областа на јавниот ред и мир за истиот период, споредбено со 11 месеци од претходната година, на подрачјето на СВР Штип евидентирано е намалување на пријавените прекршоци за 22%.